Da Poentira 3-0. Четириесет и пет секунди мина од борбата во втората рунда. Останува уште една минута до крајот од борбата. Донев го прочита противникот и навреме ги одбегнува неговите напади, а истовремено и добро се снаоѓа, веднаш доаѓа зад него, освојува поен, 4:0, се наоѓа на прагот на победата, која ќе му го донесе второто место во групата. Категорија инако има 13 борачи. Нашиот Донев настапува во третата група. Доколку победи, ќе биде втор во групата, па така ќе има висок пласман, ќе се пласира меѓу петтото и осмото место на ова европско кадетско првенство, што е пласман за почит. Завршува борбата, 4-0 за македонскиот репрезентативец. Воце Донев може да биде задоволен од учинокот, загуби од контрат на стартот, но затоа пак во второто коло го совлада Кариотакис од Грција и така ќе биде пласиран. Откако ќе заврши сите борби, тоа ќе се знае според бројот на поените меѓу петтото и осмото место на ова европско првенство. Видовте репетиција од борбата на нашиот репрезентативец. Во меѓувреме на Душекот Б се води борба за бронзен медал во категоријата до 58 килограми. Тука Джабаров од Украина води со 5